Делчево нема да гради пешачки мост преку реката Брегалница. Обштината се откаже од овој приоритет на граѓаните, одбрана форумите на заедницата во 2012-та, бидејќи обштината нема пари, а тендерските понуди за изградба на челичен мост биле двојно повисоки од предвиденот буџет за проектот. Доводиме до некоја врватна бројка од повеќе од 10 милиони потребни обштината Делчево да ги издвои за реализација на овој проект. Овие 10 милиони се повеќе од 50% од сите пари кои што општината ги има на располагање за инвестиции. Со овој потек Делчево е единствена општина во регионот која нема да го реализира приоритетниот проект одбрана на форумите на заедницата, туку ќе бара проект од останатите 4 проекти рангирани на форумите. Во недостаток на финансии не можете ништо повеќе да направите, но можете да се свртите кон другите можности што стојат на располагање. Ова беше денеска потврдено на дополнителната форумска сесија на која граѓаните избираа дополнителен проект за реализација, па сега Делчево ќе уредува јавната површина од новата црква до спортското игралиште. Бидејќи во овој дел веќе има изработена техничка документација и тој простор доби повеќе поени односно приоритет за реализација. И резултати кои што ги очекуваме да се уреди просторот од потекот на детското игралиште, па околу 400 метри се до предспортскиот центар во градот Делчево. Буџетот на овој проект е околу 6,2 милиони денари, од кои 2,4 милиони се од Швајцарската развојна агенција. Проектот според најавите треба да се реализира до почетокот на октомври.